Рамуш Харадинај е прогласен за почесен граѓанин на Тетово. Оваа одлука без гласање, со акламација, беше донесена на денешната седница на Совет во одсуство на советниците од македонскиот блок политички партии. Тие велат дека точката на дневен ред е ставена без претходна координација, со што е прекршен деловникот за работа на Советот. Советниците од македонскиот блок политички партии решија да бойкотираат денешната седница на Советот на Општина Тетово. Главни причини за оваа одлука е непочитувањето на деловникот за работа на Советот, ставање точки на дневен ред без претходна координација и консултации помеѓу етничките заедници. Внесувањето на предлог одлуката за именување на господин Рамуш Харадинај за почесен граѓанин на Тетово на дневен ред само на еден ден пред одржување на седницата, без претходна поширока и посериозна дебата, во најмала рака е несериозен и деградирачки потек. Сметаме дека ваквиот потек има за цел придобивање на гласачи во предизборниот период, поради што ние решително одбиваме да бидеме дел од едно вакво сценарио. Тетово е голема општина, која ги засега интересите на поголем број на граѓани, општина во која не се решени многу суштински проблеми од витален интерес на граѓаните, а кои чекаат нивно ургентно решавање. Оттаму, ако сме сериозни како политичари и ако навистина сме решени да работиме во интерес на граѓаните, треба приоритет да им дадеме на суштинските одлуки од витално значење за градот, а не на ваквите протоколарни одлуки во функција на предизборен политички маркетинг. На дневен ред на седницата се најдоа и предлози за донирање општински пари за изградба на верски објект на муслиманските гробишта и капела на православните гробишта во Тетово. Но во одсуство на конкретна финансиска конструкција од иницијаторите, точките беа повлечени од дневен ред. Советниците кои учествуваа во работата на седницата го изгласаа годинешниот финансиски план на општинските основни, средни училишта и детските градинки за 2013 година.